Добре дојдовте. Издавачката куќа Антул од Скопје повторно на Согра вечерама на второто издание на фестивалот на европската литература Букстар. Книжевни звезди. Стартува вечерва 24 октомври ќе трае до 11 ноември 2016 година. Слоганот годинава е Симни ми звезда, а фестивалот оваа година е во знакот на жените. Мотото Симни ми звезда ја прикажува литературата како нешто најдлабоко. Звездите се символ на копнешот по љубовта и по возвишеното. Стимнувањето звезди е човечки обид да се спојат земското и вонземското, телесното и духовното, и во буквална, и во метафорична смисла. Ето, со ваква порака годинава не поздравуваат организаторите. Фестивалскиот слоган е инспириран од хаику поезијата на македонскиот поет Никола Маджиров. Ова кусо представување и по прекрасниот вкус перформанс на актерската екипа го поканува директорот на фестивалот Жарко Кујунчиски да го отвори второто издание на Букстар. Жарко, повели. Драго ми е што сме на самиот почеток на второто издание на првиот фестивал на европска литература во Македонија. Пуста, вика дека секој почеток е тежок, но мене и на нашиот тим не ми се чини така, веројатно бидејќи имаме ваква прекрасна публика како вас. Овој фестивал беше основан, а се надеваме со Божја помош ќе продолжи за да се зголемиме и да ја продолжиме културната соработка меѓу европските и светските држави и Република Македонија. Нашата цел е да ги донесеме најголемите звезди на книжевното небо кое што сјае на Европа, но истовремено да направиме двонасочен процес, значи не биде само увоз, туку да биде можеби и извоз, да ги представиме пред писателите од Европа и нашите писатели, уметници, музичари, сликари и филмаџи. И затоа подготвивме вака едно богато издание, можете во програмата која што се надевам дел од вас ја добивте на влезот да прочитате дека имам побајаги активности кои што следат. Така што се трудиме значи да го испочитуваме тоа што сакаме да го донесеме отстрана, но и да го представиме она што тука го имаме како наше домашно македонско. Така што во таа некоја смисла и се тие некои две акции кои што ќе ги издвоем од многуте што тука ги правиме. На самиот влез, веројатно, повеќето од вас веќе оставија некаква порака на буквата З, тоа е на буква која што многу малку се користи во македонскиот јазик, а има доста зборови кои што се на буквата З, така што ја отвараме вашата креативност, вашите мисли, инспирација, ги ставаме на начин, за да можете да приопштите некои креативни идеи поврзани со буквата З, се вклучуваме во една таква мисија за зачувување на македонскиот јазик. Исто така во рамки на тој слоган кој што Елена спомена дека е инспириран од едно хаику на Никола Маджиров, паѓаат звезди, си замислив желба, да паднат на неко. Тоа звездено небо сакаме да го представиме преку ова една маса, малку е зацкривена од нека, бидејќи писателите најчесто се скромни луѓе, како што има Ренте Е, каде што ќе можете да се направите селфи или да почувствувате како е да се биде писател на 5 минути, да седнете на едно импровизирано писателско биро со целиот овој сетинг, што подразбира процесот на напишување. Како што ќе видите, календарот на настани е буквално календар, може да си го поставите на вашето биро и да видите за секој ден кој настан го има. Јас денеска нема да се заблагодарувам на сцена, бидејќи списокот е многу долг, имаме навистина убава програма, прекрасен промотор, одлична авторка и целата екипа што е овде. Ќе се заблагодарам само на Марените Демора, бидејќи овој фестивал го правиме пред се за писателите, ниту за политичарите или за некој друг, туку за уметниците. И драго ми е што имаме тука на самото отварање Марените Демор. Значи, инаку за ваша информација, Марените Демор само пред 3 дена беше на најголемиот настан книжевен во светот, тоа е Франкфуртскиот сајм на книгата, а после 3 или 4 дена ја имаме во Скопје. И за тоа за прв пат на Балкана. Значи, Македонија е прва држава на Балкана каде што ја гостуваме Марените и мислам дека ќе понесе убави впечатоци, барем од овие неколку дена што се дружевме тука.
бидејќи реков дека нема да се заблагодарам, јас сам ми се потулнувам на Марите, не се и благодарам, и нормално на сите вас, без кои што овој фестивал нема да постои. Тоа е од мене, ако треба и формално да го кажам тоа е елемент, ќе кажам, го прогласувам фестивалот и за формално отворен. Ја доволуваат слушност, посветеноста, љубовта.